Вчера вечер во доцните вечерни часови на итен состанок помеѓу оризопроизводителите и откупувачите на ориз, на кој посредуваше заменик министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Ванчо Костадиновски, беше утврдена нова откупна цена на оризот. Земјоделците, оризопроизводителите ќе можат да предаваат оризова арпа и бел ориз по цена од 18 до 20 денари за поситните сорти, во зависност од квалитетот. Значи, некој кој што има по-квалитетен ориз од поситните сорти може да достигне цената од 19-20 денари, и за покрупните сорти на белиот ориз, односно на оризовата арпа, цените ќе се движат од 20 до 22 денари. За оние кои што се предаваат оризова арпа со 16% до 16% влага, ќе се земе во обзир од страна на откупувачите и дека нема за тоа да има одбитоци. Со оваа одлука се задоволија барањата на производителите на ориз, како и на представниците на откупните центри од Чешиново, Облешево, Кочанско и другите општини. После вечерашнава средба можам да изразам одреден оптимизам во врска со решавање со проблемот околу откупот на оризот. Имено како што спомна и господинот Костадинов, утврдени се цени од 18 до 22 денари, зависно од сортите. Значи, за поситните сорти е од 18 до 20 и покрупните од 20 до 22 денари. Постигнатиот договор, тврдам од моја име и од името на колегите, достојно ќе го почитуваме. Мислам дека тоа е некоја цена во моментот што одговара и за нашите пазари и за пазарите надвор од државата. Инаку, заменик министерот за земјоделие ги повика сите производители на ориз кои сакаат да го пласираат оризот по повисоки цени, истиот да го достават веќе од денес во откупните центри на преработувачите.